Со потпишувањето на договорот помеѓу групацијата Стелантис и Република Србија обезбедена е иднината на фабриката во Крагуевац. Во неа досега со прекини се произведува Fiat 500L, а веќе во 2024 година ќе почнат да излегуваат електрични автомобили. Челникот на Стелантис Карлос Таварес и претседателот на Република Србија Александар Вучиќ потпишаа договор во кого фабриката во Крагуевац ќе влезе во инвестицискиот фонд предвиден со планот ДЕА Форвард 2030. Како што е предвидено, до средината на 2024 година ќе почне производството на компактни возила поставени на една од четирите електрични платформи на групацијата. Тоа практично значи дека соседна Србија ќе стане стратешки центар за електрификација на поширокиот регион. Така, не само што се задржуваат постоечките, туку ќе се отворат нови работни места и ќе се зголеми профитабилноста. Република Србија е сопственик на 33 од 100 од уделот во крагуевачката фабрика, а стратегијата на Стелантис предвидува инвестиција од 30 милијарди евра до 2025 година, во која три погонски модули со стандардизирани батерии ќе се вградуваат во четири категории возила. Нам ни останува да им честитаме на соседите и сериозно да се запрашаме што правиме ние да се приклучиме во современите индустриски токови.